Може? Ви благодарам. Добро, почитувани медиуми, почитувани студенти, почитувани граѓани. Имено овој пресе со цел да ви информираме дека ние како пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ реализиравме средба со претставниците на студентите, со Универзитетското студентско собрание, претседателот Николовски и неговиот тим. Имено тие до собранието доставија барање за измена и дополна на Законот за студентски оброк. Ние како пратеничка група веднаш го поднесовме и оваа прилика ја користам да ја изразам поддршката на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ токму за барањата на студентите. Законот ќе се најде на утрешната седница. Меѓутоа, она што забележавме е дека законот е ставен на 23-та точка. Оттука ние како пратеничка група ќе побараме оваа точка да биде приоритет, бидејќи законот го поднесовме во скратена постапка, односно да се најде како прва точка на дневниот ред, заради тоа што ценам дека е исклучително важно да има консензус во врска со барањата на студентите и апсолутно нема потреба да се одолговлекува постапката. Имено ќе побараме оваа точка да биде прва точка на дневен ред. Ги повикуваме колегите од пратеничките групи да се приклучат кон ова барање и да го поддржат законот со цел да излеземе во пресрет на потребите и барањата на студентите и веднаш после тоа, бидејќи истиот ќе се најде и на Комисијата за финансирање и буџет како предмет, сме подготвени истиот ден и да ја повикаме Комисијата за финансирање и буџет. Ви благодарам. Очекувате ли поддршка од мнозинството за ваквите измени? Па еве, затоа се надевам дека кога станува збор за студентите, дека ќе се има една поголема свесност и дека нема потреба да се политизира целата состојба, туку напротив, тие навистина стануваат и тоа како ранлива група и ценам дека треба да имаме консензус, така да оваа прилика е да ги повикам сите пратенички групи навистина да ги поддржат барањата на студентите. Ви благодарам многу.